Согласно нашата статистика и од представките произлегува дека најголемиот бројот повредите по однос на врсничко насилство се случува во основното образование, многу помалку во средното образование, а и во разговорите со стручните служби потврдува дека како децата стигнуваат до повозрасните одделенија стануваат класови стануваат повеќе свесни за нивното однесување, за тоа како каква повреда предизвикува, односно каква болка предизвикува еден несоодветен однос, користење на сила во комуникацијата. И инаку за жал разочаруваат податоците дека дури се користи и насилство на многу мала возраст, на деца од второ одделение, трето одделение, и што укажува на сериозноста на проблемот